Негов за името спас на нашето световно име Македонија. Него даваме ни јазикот. Тоа е срамота за македонскиот народ. Што неки да се брани државата. Граѓанската иницијатива Македонија пред се е надпартиска иницијатива која што ги повикува сите без оглед на нивната идеолошка определба или партиска припадност да се вклучат во одбрана на македонските интереси.